Сведоштва, досиеа, најразлични материјали секојдневно пристигнуваат во Државниот архив на Република Македонија од граѓани кои биле жртви на тајните служби или пак од нивни потомци. Директорот на Државниот архив Филип Петровски вели овие сведоштва кои ги доставуваат граѓаните се од особена важност за да се фрли светло врз настаните од минатото за кои ја имаме само едната страна, онаа на тајните служби. Во досиета постои само еден агол, агол на тајната служба кон оној што бил набљудуван. Но не постои личниот агол, личната голгота, семејната катастрофа, несреќа и која што често завршувала и трагично. Тие семејства имале свои деца, свои потомци. Често тоа се трауми кои што траат со десетици години по настаните, односно по евентуално апсењето или водењето на досие. Последното досие доставено од граѓаните е пристигнато вчера. Петровски вели се работи за особено интересен случај за кој што детали засега не може јавно да се откријат, но објаснува дека се работи за лице чиј татко и дедо биле следени од тајните служби поради своите идеи за Македонија. Ден денеска кај него се чувствуваат трауми од животот кој што му бил сведен на потиснување и на маргинализирање во градот во кој што живеел. Само затоа што на некој начин имале чиста македонска мисла. Тој се сеќава дека уште во основното школо одредени притисоци кон него се вршени од страна на наставниците. Петровски вели ова е што туку започнат процес за кој што ќе биде потребно многу време, но верува дека во наредниот период до архивот ќе бидат доставени материјали и досиеа од стотина илјади граѓани. Државниот архив завчера објави едиција од девет тома насловена „Црните страници на УДБА“, која што содржи досиеа на лица следени од Управата за државна безбедност на поранешна Југославија во периодот од 1945 до 1990 година. Едицијата содржи 202 досиеа на повеќе од 13.000 страници, што е само мал дел од материјалите со кои располага архивот. Во депото на Државниот архив во овој момент се наоѓаат 1500 досиеа напишани на повеќе од 600.000 страници. Петровски вели од 2002 година досега се обработени само 10% од досиета добиени од тајните служби.